Раководните луѓе на боречкиот клуб Балканец со четворицата борци кои беа дел од балканската шампионска екипа која го освои првото место во Словенија, своите импресии ги споделија на приемот во кабинетот на градоначалникот на општина Штип, Благој Бочварски. Најпрвин сакам да се заблагодарам за поддршката на градоначалникот кој не прими да и даде по една скромна награда на овие наши млади таленти. Инаку, минатиот викенд во Словенија, Мурска Субота, се одржа Балканско првенство во борење за пионери и кадети. Така да нашите борачи, четворица од нашите борачи се дел од репрезентацијата на Македонија, кои освоија две сребрени и една бронзена медаља за Македонија. Значи, ова е еден голем резултат. Многу години наназад не сме освоиле вакви резултати во пионерска и кадетска конкуренција. Значи, една голема благодарност до младите амбасадори наши, борачите, спортистите и до поддршката на градоначалникот. Овие успеси се плод на конструктивната работа и на организираните тренинг кампови од страна на Боречката федерација на Македонија во изминатиот период. Резултатот не е случаен што е направен, тоа е голем резултат за Македонија, за македонското борење, особено за Штип, бидејќи потекнуваат и голем дел од групата што постигнаат резултат на ова Балканско првенство, значи потекнуваат од Штип. Имаме четворица борачи, значи имаме судијата кој потекнува во Штип, исто така е многу битна работа која исто така и помага на борачите на време на Балканското првенство. Тоа е Маријан Лазаров, исто и Давор Тасев е еден од селекторите кој е во таа пионерска конкуренција, така да можам да и се заблагодарам и на тренериве, и на судиите, и на целиот тим што го имаме направено и во Боречката федерација за постигнеме ваков резултат. Мислам дека и понатаму ќе постигнуваме со добра организација и со голема поддршка која имаме од Агенцијата за млади и спорт, од градоначалниците, од општините, така да и од нашиот градоначалник во Штип што имаме поддршката. Мислам дека почесто ќе се гледаме и вие новинарите, почесто ќе не пратите и ние ќе ви даваме повеќе информации, така да можеме, значи, борењето повторно да се дигне на највисоко ниво и како најпрв спорт во државата. Успехот во Мурска Собота е постигнат во конкуренција на борачи од 12 балкански земји, во кои Македонија беше прва, Романија втора, Бугарија беше трета. Јас како селектор можам да кажам не само за нашите деца од Балканец, јас сум селектор на репрезентацијата на Македонија. Деца се бореа храбро, освоија, станаа балкански шампиони. Тоа е голем успех за Македонија. Се надевам 2018 година медал од европско. Ова е првиот пехар и првите спортски медали кои денес го красат кабинетот на новиот градоначалник. Ова е еден начин како Боречкиот клуб Балканец се враќа на правите патеки и ова е вистинскиот начин како треба да продолжиме да работиме сите заедно во интерес на спортистите и да ги поддржуваме се повеќе да напредуваат во идниот период. Особено сум горд на овие млади деца, пионери и кадети, кои што направија резултати, очекувам дека во иднина како врвни борачи, врвни спортисти ќе донесат резултати и од европски, и од светски првенства, и од олимпијади, да ни се гордее градот и Република Македонија. За успехот и за освоеното прво место на Балканското првенство што се одржа во градчето Мурска Собота во Словенија, заслугата им припаѓа на борачите Стефан Штериов, Дарио Димитров, Ненад Панов и на Филип Тасев.